Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, почитувани граѓани на општина Струга, спортисти, спортски работници кои што денеска дојдоа тука. Денеска правиме вовед во градба за реконструкција на пливачкиот базен во Струга, нешто што е долго најавувано и нешто што го ветивме секако и со владината програма. Ова е еден од најголемите проекти кои што ќе го има Агенцијата за млади и спорт во изминатиот и секако во наредниот период. Се со цел овој базен повторно да биде ставен во функција и секако од наредната, веќе од 2020, крајот на 2020 и почетокот на 2021 година биде ставен во функција и повторно биде вистинскиот сјај на општина Струга, каде што ќе можат сите љубители на спортот, љубители на пливањето, пливачи да го користат и повторно секако заеднички да го вратиме спортот на највисоко ниво во општина Струга. Во разговор со многу, многу лица инволвирани во спортот, во разговор со многу пливачи, во разговор со многу граѓани на општина Струга, ни укажаа дека базенот во Струга е еден од главните приоритети, односно реконструкцијата и ставањето на функција на овој базен е еден од главните приоритети и нешто што ќе помогне општина Струга повторно да блесне во вистинскиот сјај. Сакам да им се заблагодарам на сите луѓе, лица инволвирани кои што беа во целиов овој процес, затоа што ни треба буквално голем период за да ја добиеме потребната документација и секако ги извадиме сите потребни документи за да почнеме со градба, со реконструкција на овој базен. Сакам да се заблагодарам на општина Струга за и претходните сите дејствија кои што ги има околу расчистувањето на базенот, околу пристапот на базенот, за да можеме денеска да дојдеме и секако да почнеме со непречена работа и со тоа да бидеме ставени и ние, и изведувачот, и сите луѓе инволвирани да бидат ставени во погон за сето ова да биде што е можно побрзо реална сторија на општина Струга. Сметам дека со изградбата, односно со реконструкцијата на овој базен во Струга, стружани ќе добијат многу, спортот ќе добие многу, но пред се ќе добијат пливачите и сите оние млади деца, кои што секако наша најголема интенција е да ги тргнеме од улиците, да ги тргнеме од сите оние негативни влијанија и пороци и секако ги ставиме во спортските сали и во секако базенот во општина Струга. Со тоа верувам дека и ќе се отворат многу голем број на клубови, пливачки клубови во општина Струга, не само пливачки, тука се и ватерпо клубови кои што итекако ќе дадат дополнителна вредност и на спортот и на градот Струга. Të nderuar përfaqësues të mediave, të nderuar përfaqësues të sportit, të nderuar sportistë, të nderuar qytetarë të Strugës, mirë se keni ardhur në këtë ceremoni të fillimit të punimeve për rikonstruimin e pishinës në Strugën tonë. Rrugëtimi deri te fillimi i punimeve këtu ka qenë një rrugëtim i vështirë, i premtuar nga gjenerata tjera politike që kanë qenë, por ne bashkarisht me komunën e Strugës dhe bashkarisht me drejtorin Kaevski arritëm që këtë ditë ta bëjmë realitet. Dhe ky zotim i jonë sot vetëm po vehet në funksion dhe bashkarisht me sportin do rrugëtojmë rreth projekteve tjera për një Strugë më të mirë, për një Strugë të të gjithë qytetarëve të Strugës. Faleminderit.